Пациентот е со сакуларна аневризма на десцендентна торакална аорта, која што се реши со еден аортен стент, процедура така наречена ТЕВАР. Тој има многу кардиолошки, кардиоваскуларни заболувања, е пациент кој што има и онколошко заболување, за да може да продолжи да се третира натаму, мораше да се изведе ова процедура поради гигантската аневризма на десцендентна аорта. Заради специфичноста на пристапот, моравме да имаме помош и од кардиохирург, имавме обратен пристап, за тоа ќе каже повеќе доктор Никола Христов. ТЕВАР процедура, меѓутоа со антеграден пристап преку лакот на аорта. Пациентот е повеќе пати опериран абдоминалната аорта, значи исто запушена. Решена е со екстраанатомски субклавиофеморален феморален бајпас, кој е отворен. И бидејќи има сакуларна аневризма на десцендентна торакална аорта од 70, мислам, така, да. Одлучивме да преку мини стернотомија антеградно ставиме стент. Процедурата пројде одлично и се надеваме на најдобар исход.